Брегалница ја забележа една од најголемите победи во Купот на Македонија, совладувајќи ја екипата на Младост Стара Двор со високи 4 спрема 1 или вкупен резултат од 5 спрема 2, и со ова се пласираше во полуфиналето на ова престижно натпреварување. На денешната средба одиграна во Кочани, Брегалница својата доминација ја најави уште во 27-та минута со голот на Мишев, а за помалку од 10 минути Штипјани преку капитенот Здравков зголемија и на 2 спрема 0. Во вториот дел, повторно Брегалница имаше апсолутна доминација. Во 57-та минута Дарко Стојанов зголеми на 3 спрема 0, а во 72-та минута Никовски го постигна четвртиот гол за штипскиот праволигаш. На само 5 минути пред крајот, гостите го поставија конечниот резултат 4 спрема 1. Еве ги резултатите и од останатите четвртфинални дуели. Силекс Работнички 1 спрема 2, Турново Македонија Ѓорче Петров 0 спрема 1 и Вардар Шкендија 1 спрема 2. Пласман во полуфиналето од Купот на Македонија обезбедија Работнички, Турново, Шкендија и, се разбира, Брегалница.